26 osnovci од повеќе основни училишта од општините Струмица, Босилово, Василево и Новосело ги одмеруваа своите сили во рецитирање. Во домот на Арама беше одржан регионалниот надпревар во уметничко рецитирање. Најдобри рецитатори, односно првото место, го делија Максим Коцевски од основното училиште Никола Вапцаров и Елена Тодоровска од основното училиште Видео Подгорец. Кој најдобро умее да ја долови поезијата пред публиката, проценуваше тричлено жири, професори по македонски јазик и литература. Ваквото надпреварување за учениците е тоа начин да се внесат во стиховите и песната, да научат што значи уметничко рецитирање, бидејќи Македонија е расадник на поети и тоа треба да се негова, истакнаа членовите од жири комисијата. За тебе нема ни вечерен запад, ти мор око на трепетно срне. Вево и таму ти горе ти капа, две шарки твои, црвена и црна. Зар не се плашиш од јаркоста нивна и нагле спомен дека ќе ти сгасна? Зошто се губиш, ти строго, ти дивно, дните ти минат, прокопи се гласа. Надпреварувањето во уметничко рецитирање во Струмица е една од најстарите манифестации во општината, која се организира веќе 28 година поред.